Нема промени во бројот на слободни места, што на огласите за запишување нови ученици за наредната учебна година ќе ги објават двете средни училишта од Кочани. Почитувањето на законските одредби за запазување на оптималниот број ученици во една паралелка пак ги доведува во ситуација поради опаѓањето на интересот кај завршените основци тие да работат со намален капацитет. Колку и да изгледа апсурдно, ќе нема намалување на бројот на слободни места, а Советот на општината даде согласност за тоа. Сепак, остана дилемата дали се прави анализа каков е интересот за запишување во средно училиште или само се врши припишување на бројките од година во година. Дали се базираат на истражување на тоа какви се интересите за запишувањето за овие струки, значи, и дали сметаат дека вака поставените работи, например, ќе резултираат со тоа во месец септември да не бараме согласности за помал број на паралелки со помал број на ученици. Според директорот на Средното општинско училиште Љупчо Сантов, редовно се прави анализа на интересот кај завршените ученици од основното образование за запишување во оваа средношколска установа, поради што и нема промени во бројот на слободните места. До сега интересот за едната, односно другата струка за економски техничар и за гимназиско образование е отприлика избалансиран во размер плюс минус 10 до 15 ученици, така што ние сме должни пред Советот да ја доставиме оптималната бројка. Тоа отприлика би било кога имате автобус со 52 седишта, да планирате дека ќе качите 52 патници. Ние не можеме да знаеме колку и каков ќе биде интересот во месец септември. Пресекот се прави сега, точката на дневен ред не обврзува да ги доставиме нашите планови и нашите планови се тие 272 ученици заради тоа што капацитетот на училиштето одговара на таа бројка. Димитриев истакна дека според законот оптималниот број на ученици во една паралелка е 34, а минимумот до кој се оди во ова училиште не бил под 20, поради што и проекциите се граделе врз основа на таквата состојба. Во Средното општинско училиште Гошо Викентиев пак сметаат дека законскиот оптимум е превисок, но се очекува повторно враќање на интересот за стручните профили за кои овде се образуваат учениците. Што се однесува на бројот на ученици во паралелки, и минатата година мислам дека е предимизиониран бројот од 34, но се уште е на закон таа бројка, но состојбата е слична во сите стручни училишта. Значи имаме комуникација со сите училишта во Македонија, бројката е отприлика секаде иста. Со цел да се запазат тие профили, за кои мислам дека наскоро ќе дојде време да бидат повторно барани и атрактивни, мислам дека треба да одеме со тоа што е понудено од наша страна. За наредната учебна година во двете средни училишта во Кочани ќе можат да се запишат вкупно 680 завршени основци, распоредени во 20 паралелки. Подадената согласност од Советот на општината, вообичаено конкурсот за запишување на учениците го објавува Министерството за образование и наука во почетокот на април.